Добар ден, Роберт. Благодарам. Да, веднаш поздраво Македонија. Официјално го стартуваме и почетокот на отворената програма и денешното 4-часовно заедничко дружење со нашите гледачи. Времето надвор убаво, со пријатни температури, да. Сончево и сето тоа изнудува насмевка на нашите лица, позитивна мисла, подобро расположение, со позитивна мисла всушност да ги извршуваме сите работни обврски кои што не очекуваат во текот на денешниот ден, а нашите работни обврски во овие 4 часа се да се дружиме со нашите гледачи, со нашите гости, да им пренесеме убава и позитивна мисла, совети посветени на здравјето, актуелни настани кои што ќе се случуваат во овој предстоен период, ќе готвиме, ќе ви предложиме интересни рецепти што вкусно можете да сготвите денеска, но и ќе евоцираме спомени, ќе раскажуваме животни приказни. Меѓу нив една таква приказна и на господинот Јорго Огненовски, легендарниот каратист кој што пред неколку месеци се врати во Македонија од Соединетите Американски држави каде што живееше 30 години и не само животот, туку и работата токму во Америка како сценарист, продуцент, режисер и актер во Холивуд. Како почнала неговата приказна во ветената земја, како влегол во филмската индустрија, како е да се биде единствениот македонец кој што има снимено 4 филма во Америка, се само мал дел од сите оние работи и сите оние интересни случаи и случувања кои што го пратат неговиот живот, но и поводот и причината за неговиот престој во родната земја. Господинот Јорго Огненовски, на почетокот го представувам и му посакувам добар ден и добре дојде. Благодарам. Благодарам што ме поканивте во студијето. И еве ја користам приликата да ги поздравам гледачите на вашата телевизија. И сепак ми е големо задоволство што сум тука како гост имаш. Така, оние што ве познаваат, ќе се подсетат на работите и ваш дружењето заедно со нив, она што сте го направили и овде во Македонија и во тој 30 годишен период на живот во Америка, но оние кои не ве познаваат, ќе слушнат интересна приказна токму од вас. Пред да го почнеме и разговорот, Јелена и Јаце се во делот на кујната, рековме и денеска не изостануваат активностите во кујната, што е она што ќе го готвиме и што е она за што ќе си правиме муабет и со нашиот Јаце. Што треба не лично се подготви. А што друго ако некога се зборува за брзи рецепти, тоа се секогаш шпагети, макарони и тестенини, така? Да, денеска ќе правиме паста или шпагети во доматен сос. А твоите омилени? Да, знам дека барем кога сме работеле заедно, а се многу сака да правиш шпагети и макарони во доматен сос, така? Така е. Така, добро. А верувам дека ова ќе ви биде и одличен повод за и вие денеска се го подготвите вашиот ручек, тоа е вашиот ручек да биде нешто такво брзо, затоа што нели живееме во такво модерно општество и такво современо брзо темпо на живење. Имаме така да што некако и домакинките кога ќе влезат во кујната некако не им се губи многу време. Нели? Сакаат се нешто на брзо. Секако, да, ова брзо се приготвува за 15 до 20 минути е готово. А од тестенини да, може да направиш нема... магија? Точно така. Значи, само не, ќе... не макарони, не шпагети, не... Секако има многу производи ласа, кои се варат на брзо. Секако. Добро. Јас кога бев мала не знам што е макарона, што е шпагета. Многу ги мешав. После научив дека не е шпагетата са тие десните. Добро, добро, со текот на времето ги научи, сега сигурно ги знаеш. Но Аца ми интересира што со оние макарончиња, например, нели сега има во најразлични бои? А, да, тука, да, ги имаме тука на масата. Има некој различен вкус од тие? Да, значи, самото тесто, значи, во црвените се става доматна паста и излегуваат црвени со вкус на, на домати. Аха. Да, зелените, а зелените спанаќ има. Леле. Да, усвори се добива бојата по природен пат, нели? Од спанаќ добиваме зелени, аха, а од црвената од домата добиваме црвени. И сега нешто кое што навистина не знам неверојатно за макароните. Јас сум видела црни макарони, аци, тоа нели кога бев во Италија и кога гледам од што се да видам дека се црни од еспресо. Ти да, дали си видел макарони да, од еспресо, да ми кажеш? А, не сум ги сретнал се уште јас, ама предпоставувам само поради бојата, нели? Е додадено еспресо и добиени се црни. Абе, како не купи тогаш макарони од еспресо да ги сваревме тука да пробаме? Што е ова сега, макарона ли е, еспресо ли е? Добро, останете со нас почитувани гледачи, јас и Јаце ќе бидеме во овој дел од кујната заедно, ќе подготвуваме нели брза паста, нешто кое што специјалитет кој што не е дека не сме го правеле, порано мислам дека сме го правеле кај тебе Јаце во кујната го. Правевме со мелено месо, нешто слично.
да, е така. Сега ќе го направиме уште пубо, така? Така е. Да, останете со нас за да знаете јас и Јаце што точно ќе направиме во кујната, ние ќе се уклучуваме по време на тука од овој дел, а во продолжение ве поканувам да уживате во разговорот со господинот Јорго Пилеповели. Да. Продолжуваме, така е Јелена, и ќе имаме можност господине Јорго нели да споделиме и некакви да размениме искуства заедно со Јаце, и тој има многу шетано надвор од Македонија, има многу интересни рецепти кои што секојдневно овде кај нас на работа ни ги подготвува и сме ги пробале, сме ги вкусиле и сме се уверили во квалитетот. Ќе почнеме некако од почеток. Ве најавив како легендарниот каратист. Помладите генерации можеби и нема толку да се сетат, ама оние повозрасните или да не речам постарите, нема некој од нив кој што не ве познава, како велат од Триглав до Гевгелија. Бидејќи во југословенската репрезентација на државни првенства имате освоено многу завидни резултати, па и на светски и на европски шампионати. Да, сигурно. Јас отпочнав карате уште кога во гимназија во Битола, но тоа беше кратко месец-два, затоа што во зима многу студи, немаме затоплување. Дојдов во Скопје, се запишав на економскиот факултет, каде што и завршив, и отпочнав карате по првата година како студент. И мои први учители ми беа Мира Костич и Живко Тасевски, кој што се ден денес, поготово Живко Тасевски, тоа е, мислам, осми дан сега и еден од врвните тренери во Македонија. Пота отидо во Работнички, каде што тренер ми беше Венцеслав Недев, легендарниот Венцеслав Недев, кој што и ден денес прави и легенди, светски каратисти. За неполна година дена зедов црн пояс, а кога бев плав пояс, Илија Јорга и Владимир Јорга, да можам да кажам, ме открија, па ме стави во репрезентација. Така да од плав пояс директно отидов да полагам на црн пояс и така мојата кариера отпочна. Така, и веќе го имате мајсторскиот пояс? Сега сум шести ден. Така, да. Каратето како спорт и како препорака една и до помладите генерации, она што и вие нели сте го поминали и го чувствувате добар и за духот, и за телото, и за дисциплината, комплетно еден убав спорт кон кој што младите треба нели повеќе да се насочат. Каратето, мислам, е еден најдобрите спортови во светот, затоа што ве учи дисциплина и исто и многу е важно, ве учи еден начин да не се нервирате, да се што се постигнува во животот треба да се постигне со работа, со трпеливост. Не може ништо преку ноќ, а исто здравствени причини, бидејќи се потребуваат и нозете и рацете, менталниот склоп на човекот тука се, да можам да кажам слободно, се гради како стабилна личност и тоа многу ми се допаѓа, бидејќи те учи понатаму во твојот живот за предизвиците во животот. Така, и веројатно придобивките од каратето, како на почеток, нели, со нешто што почнате, ги искористите и понатаму во животот, па и во Америка, каде што, нели, веќе 30 години живеете. На одбележувањето на 50 годишнината половина век карате во Македонија, бевте присутен, се сретнавте со многу луѓе, ваши драги, веројатно се подсетивте и евоциравте спомени, каде што всушност и добивте и, нели, признание од Карате Федерацијата за она што сте го постигнали и сте го направили. Таму се сретнавме и ние всушност, така, и некако од тука произлезе и поводот за ова гостување, дека е убаво и интересно да се слушне вашата приказна. Да, па, мислам, каратето, спортот воопште, 50 годишнина на каратето во Македонија, тоа беше прекрасна церемонија, да кажам, каде што беше организирано од традиционалното карате, каде што председател е сенсей Венцеслав Недев. И самата организација беше прекрасна, но се стретнав со многу луѓе, кои што порано сум се такмичел и сум бил другар, сум вежбал заедно. И тоа е нешто што преку спорта, значи, што може да се постигне во животот. Не само спорт, здравје и забава на некој начин, и дружење, и стрекјавање луѓе, и другарење. Така, и сега сте овде во Македонија, па имате и повеќе време, нели, да си контактирате, да си се дружите со сите ваши драги луѓе. Како почна приказната во Америка? Како дојде до тоа да заминете во Соединетите Американски држави? 1987, така, точно да. Пред 30 години. Да. Приказната беше едноставна. Ја секогаш сакав да живам во Америка, затоа што моите два дедовци, од мајка ми татко и од татко ми татко, живеа во Шикаго.
Негде отприка по 15 години, но се вратија тука и така да тие ми ја представи Америка како земја која што пружа шанси да нешто се постигне и тоа е стварно и вистина, детената земја што викаме. Бидејќи што сакаш да бидеш таму, можеш да го постигнеш. Не значи дека ќе успееш комплетно, бидејќи е нормално тоа, процес е, но има шанса, значи таму не се губи надежта во споредба со тука. Се што да почнеш тука, некој ти вика, нема, пази, не може и така. Значи негативното прво се кажува во Америка, на некој ќе му каже, сакам, што било да отвориш, да работиш, дали сакаш да биди звезда во филмот или сакаш да биди спортист или научник, секој што ти пожелува стрејки и само напред. Значи, кај ни фе владе е та вербата дека може се да се постигне. Зато таа земја број еден во светот, во повеќе, значи, да кажам, сектори од животот, економија и напредо гледате самите во филмската индустрија, најбавите филмови тие ги произведуваат. Музиката исто така. Значи, и чудо од земја. Така, за некого може би полесно или потешко, некому ќе му треба може би и малку повеќе време така за да го постигне успехот, ама ако е човек упорен, има визија, идеја, цел пред себе, го остварува, предпоставувам тоа. И оно е што и вие таму го постигнавте и го реализиравте. Америка сигурно не значи дека секој ќе успее и секој во секи успееме што имаме замислено, но доволно е поло тоа да го оствариш или доволно да имаш шанса. Значи ние во споредба пример со Македонија овде немаме шанса. Многу работи не се како што треба се разбира и затоа повеќе луѓе бегат денес во странство од причина што не е само Америка, одат и во други земји се разбира и конкретно за Америка. Сонот на младите во денес. Америка е нешто, тоа е огромна земја, знаеш, ти пружа шанса. За секој не е лесно, кога ќе одеш таму тешко е, од почетокот треба да се намачиш, што викам јас. Но сепак имаш една желба да успееш и секогаш Америка и американците ти пружаат шанса да го оствариш тоа. Државата поготова сака ти да бидеш успешен, сака да плаќаш даноци. И на тој начин секогаш те поддржува. Така, за да успееш, независно што работиш. Так. И затоа ми се допаѓа во Америка тој дел и би сакал тоа да се случува и со Македонија, се разбира. Так, да го имаме тоа и овде. Да секогаш сакаме нешто менталите да споредуваме. Америка, Македонија, нели тешко е да споредите, меѓутоа вашата визија, вашата идеја е дека така некои работи можат и овде да се применат или пак да се направат. Па можат многу работи да се направат. Ја секогаш викам, Македонија народ, македонците и другите, значи граѓаните, да кажам, едноставно. Не сме квалитетни луѓе. Кога додиме во странство, добро е, успеваме. Кој поќе, кој помалце. Тука не одат работите затоа што така се поставени. Овде само за мала група на луѓе може да бидат успешни и све друго како да владее некоја љубомора. Не знам што е да е тоа. Јас, кога би бил во својство на моќ, на влада, на држава, тоа би го стимулирал. За секој да може да успее, да има шанса да оди напред. На крај на криштата секој успешен човек ќе допринесе повеќе во својата држава него неуспешен човек. Така. Какви беа вашите почетоци во Америка? Кога стигнавте таму? Кога првичниот период, очекувањата, она што го имавте како идеја, како замисла, за колку време се оствари и како се влезе во филмската индустрија? Да. Па за мене беше маце. Јас седов во Америка затоа што воопшто и преку така со каратето сакав, значи да видам, да пробам како оди. Исто така имав замисла со филмската индустрија. Но беше една чудна средба и се стретнав со глумецот Джим Кели. Тој е црнец кој што играше во познатиот легендарен филм Змаево гнездо со Брус Ли. Играше главна улога, другар му беше на Брус Ли позитивна. И сакаше да игра тенис, а јас тенис се разбира играм и понекогаш им давав и часови во Америка, кога има слободно време. Така да, тој ми рече, играјки тенис и малце карате, и тој е каратиста, значи врвен, и вика, шо не почеш ти со глума, имаш се, да еден ден може да имаш шанси да станеш голема звезда. И почнав да размислувам на тоа, те ми ставам и викаш, ајде, почни направи слики и така натаму, како што е ова слика моментот. Ајде, можеме и да ја покажеме. Да. Да, значи, почнавте со каратето и давањето часови по тенис, така? Тие беа да, почетоци. Еве каде го применивте, така? Кога да. Кога зборуваме, за глумата, се разбира дека со каратето подпочнав, тоа ќе го кажам, само да завршим конкретниот случај. Така.
Ето е така, овие слики се прават таму и така и најдуваш агенти, бидејќи мораш да имаш агент, не можеш да се пробиеш на друг начин. Не може, тоа. Тешко е. Разработена тоа машинерија, во Холивуд има 120 актери. 120.000 актери. 1000 актери. Кои што доаѓаат од цел свет, нормално повеќето се од Америка, и секој се бори за тие 10, 20, 30, 50 места да биде звезда. Не значи дека секој сака да биде звезда. Јас во конкретниот случај, за мене, нормално, ако ме праша некој сакаш да биде звезда, се разбира, зашто да не. Но не мора да бидеш, не мора тие такви амбиции. Ако се случи, ќе се случи. Значи, треба да си, бидејќи не е лесно да се стани звезда, звезда која зборувам, филмска звезда на светот, бидејќи тоа е малце и стрејке, и квалитет на глума, и многу околности. Така да јас, после тоа, имаше една, та е една од најголемите филмски школи, Иван Маркота, во Холивуд. Па таму има стрејка, сликите како што ги пуштав до агентите, учитело, газдата на школата, е откри мојата слика на некој начин мене, па вика, дојди. А јас тогаш само што пристигнам во Америка, многу беше скапо да се оди месечно, немав доволно пари, па тогаш со 150 долари заминав. Толку имав, покрај тоа што бев и врвен спортиста во Македонија, во поранешна Југославија. Па реков, не можам ова да си дозволам, сега почнем да работам, отворив два карате клубови, ама тоа треба да се развие. Тешко оди, не е лесно. Вика, стипендија ќе дам 3 месеци, па ми продолжи 3 години. Така да одам во една од најдобрите школи за глума, во Холивуд, после влегов во системот за продуцирање, научив како се произведуваат филмови, и така станав и продуцент. Така, и продуцент, и режисер, и сценарист, и актер во филмовите, да. 4 филмови имате снимено, така затоа имам единствениот македонец кој што има 4 филмови снимено. Да, во Холивуд, 4 филмови имам снимено. И еден од тие филмови морам да спомнам со господинот нашата легенда, Мето Јовановски. Ете, ајде, јас ќе го најдам тоа, па прво со тоа ќе почнеме да ги покажеме. А вие поединечно ќе ни кажете и за насловите на филмовите, и за текот на снимањето, како е да, како изгледа да се снима еден филм во Америка. Ова се 3 акциони филмови и една драма, така? Да. Имам снимено, значи, конкретниот случај со Мето Јовановски, тоа беше копродукција со македонската влада, со Министерството за култура. Тука снимавме околу 12 дена и после отидовме да снимаме уште 2 недели во Америка. Тоа е исто од Рускиот кум, значи, еден од моите поуспешни филмови, каде што беше многу популарен во Русија и други земји и се прикажуваше во, во кина, киносали. И е приказаната во овој случај, тоа е мојот прв филм. Значи, има, во зависност кој ќе ги купи филмовите, ако ги купи Америка, Јапонија, Германија и кој да било, па го менуваат името. Така да, ето е исто друг постер на некој начин, кој што е рекламиран во различни земји, во светот и со различен настан. Така, да. Во акционите филмови позитивен лик играте. Секогаш така, играм позитивен лик. Да. И тука ги применувате и карате вештините, така? Во да, овие се трите филмови се акциони, каде што се карате филм. Значи, применувам. А еден филм, значи, што е Лабоката црна дупка, под име филмот, тоа е една трагедија за младо дете од кој што во гимназија, под притисок од своите девојката и друштвото, влегува во дрога и трагично се завршува целата приказна, али е поучна затоа што денес во Америка се разбири во светот, па и во Македонија другата е толку расширена и се шири. Еден поучен филм за младите. Е стварно е прекрасен филм да се гледа затоа што е трогатичен и мислам е трагичен, али е поучен. Така, така. Колку напор, подготовка, бара, снимањето на еден филм, а и телевизиски серии, така? Имате да, работам. Немам снимено телевизиски серија, али во план сакам да работам. Па нешто се надевам, може да и во Македонија ќе работам. Ќе биде и ќе се реализира. Така, нешто кратки, по 30 минути телевизиски серија, и повеќе ги сакам акционите и се работам. Може нешто љубовно приказни, али не трагичните, затоа што денес секако имаме тежок живот.
нешто позабавно сакам да снимам, нешто што можат луѓето да го гледаат. Да, нешто поубаво или поинтересно или повесело. Можеме да ги вклучиме и нашите гледачи доколку сакаат да се јават, да постават прашања, да дадат свој коментар, се разбира. За брзо време повторно ќе го видиме и Аце, ќе се префрлиме и во кујната за да видиме што е тоа што ќе ни го подготвува. Јелена е таму во моментов. Да. Сама го очекуваме Аце да ни се придружи, бидејќи во текот на целата емисија, да, велиме, нели, малку разговор, малку готвење, малку совети, малку интересни приказни. Да, точно така, Аце се брка својата работа, како што кажавме на самиот почеток, за некоја време ќе се уклучиме со повторно довдо од кујната, да го подготвиме оној специјалитет за кој што ви зборувавме пред малку, така да верувам дека, нели, не е некоја научна фантастика, како што велиме, ние да се подготват детанини во дома, но секогаш е интересно кога ќе додадеме дел од себе, дел од својата љубов и дел од својата магија во специјалитетот, па тогаш на вкус тоа веднаш се познава, тоа барем врвните специјалисти во кујната веќе го знаат. Како што кажа Билјана, ние продолжуваме понатаму со разговорот и нормално ги покануваме и сите наши гледачи доколку сакаат да се вклучат овде во нашата емисија да постават некоја прашање или да кажат некој коментар, слободно можат да го направат тоа на нашите телефонски линии. Дали веќе имаме некој гледач? Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден, господине. Ќе ве молам за ќе ме вклучите во програма. Во програма сте, повелете. Би го поздравил Јорго Огденовски. Би го поздравил господин Јорго Огденовски. И би го запрашал дали се среќава со Ристо Таков. Селектор бивш на борачите на Македонија и на Јгославија. Се разбира се среќавам, човекот е легенда. Да. Се сеќавам многу добро на него и баш ми е драго што ме праша за него. Тоа е нашата легенда. Така. Дали имате и нешто друго да додадете или едноставно сакавте да се јавите и да го упатите поздравот? Би му посакал среќен и добар живот. Се најво и кога би имал прилика да го, ако го сретне господин Ристо Таков, да го поздрави од Бранислав Спасовски, негов бивши ученик, тренира во Орење во времето. Благодарам, ќе го поздравам. Добро. Добро, ви благодариме за вашето јавување, доколку е тоа се. Пред да продолжиме со следен гледач, Аце, цело време брзаш негде како мравка, се многу се вреде, мора да те пофалиме. Сакам да те прашам, кои се твоите омилените станини? Не знам, со некој сос, ти се разбираш во тие работи. Нема омилени, има некои што ми се допаднале. Аха. Доста така и ми оставиле впечаток. Е, кои се тие да речем? Со брукула и со лосос. Леле, па што не навикнеш ти во кујната да ни направиш со брукула и со лосос? Да. Ги имам одамна пробано, ми оставиле впечаток, така се вкусни. Ги имаш ти сам направено? Да, исто, да. И се исто како ти што се ги пробал, предпоставувам негде на некое море, а? Или не? Да, во ресторан. Опа, кажи ми, како ги собираш специјалитетите со оглед на тоа што нели имаш доста патувано ни светот? Не знам колку се запознаени гледачите со тоа дека имаш работено и на брод. Од каде се црпат на најоригиналните специјалитети? Тоа се рецепти, се извинам. Вака, највише се црпат со искуството. Значи, со самата работа ти доаѓаш до нови рецепти, нови, нели, новитети. Ама сигурно некој може ти даде некоја идеја, не знам, ете патуваш во Шпанија да речеме негде и сега одеш да седнеш да јадеш негде. Исто да, ако посетуваш нешто во Шпанија на пример, да речеме, нормално како ние како гастрономи, како кувари. Знаеш да влезеш во кујна негде. Нормално гледаш во ресторанот што се служи, сакаш да нарачаш, пробуваш, па прашуваш и ако, нели, ако има желба. Може да ти кажат. Пробуваш, на крај кога ќе стигне сметката. Не, добро. Тоа е ризикот. Тоа е ризикот. Нели, знаеш да влезеш некогаш во, без разлика дали кај нас во Македонија или некаде во светот, да влезеш во кујна, да го побараш шефот, главниот готвач, да размениш некој искуство, да му кажеш дека се заинтересиран. Тешко се доаѓа, нели? До таква информација не, а? Да. Може да дојдеш до контакт со шефот, ама толку мислам да се запознаеш. Рецептот нема шанси да го добиеш. Да си размениш телефони и после тоа рецептите се предаваат сега моментално по електронски пат. Аха. Значи имаш пријатели на Face или не знам што. Така. На тие електронски социјални мрежи.
Така. И така да некој оди, кој како патува од моите пријатели, постира нови рецепти, нови менија и нови некои... Јас не знам како сме живееле пред интернет. А, се дружевме. Се дружевме. Види, сепак не можевме вака да се разменуваме нели искуства и рецепти, било што во животот. Не толку брзо, не толку нели секојдневно, ама се повеќе се дружевме на маса, на кај пријатели одевме и така. Или ако требаше нешто да се пратиме, тоа го правевме преку писмо. Кога последен пат се доби писмо во животот? Јас кога бев мала, не знам по основно. Не се сеќам, осум писмата што стигнуваат за сметки, нели, дома, други никакви. Ништо, писма не стигнуваат. Менуваме тема. Вака сега, јас сакам да ми направиш, не сега, нели, кога ќе бидеш расположен, јас ги сакам тестенините со тие 4 вида сирења таму, што ставате вие, така професионалците, какви сирења ставате? Мене многу ми се убави тие. Се малце се калорични, ама тоа. Да. Сирењата се тешки, мислам дека повеќе калорични, така? Да, тешки се и калорични, затоа се служи помала порција од тие кватро формаџо, се викаат на италијански. А има 4 врсти сирења. Се става моцарела, така. Се става ајдамер, даниш блу или горгонзола, нели тоа, плавото сирење, и се става врзнив пармезан. И тука се добиваат тие 4 различни врсти сирење. Да, и затоа како што спомна, ти се служат по помалку, ама на пример во ресторант кога ќе отидеш и кога ќе ти кога ќе порачаш еве њуки да речеме или макарони. Добре, или што и да за 4 вида сирење, кога ќе виш тоа кацки, одма си викаш зашто јас плаќам толку многу пари, а всушност има своја магија, нели? Цената, да, и кога ќе видиш цената, тоа се препорачани по нормативи порции. Така. Не знам колку се запознаени вакво гледачите. Значи има една кутија, на самата кутија пишува дека е за четворица. Ако е 500 грама макарони, дека е за 4 порции. Кога ќе се сварат, тие тежат повеќе и се става по 200 грама по човек. Так. Значи 200 грама тоа плюс сос и така натаму. Не сакам да кажам дека и не хрануваат затоа што се тешки сосовите кои што се внатре. Ние мислиме дека нема да не најаде, сега сум видела тука 5 макарони и си викам сега. Може сме навикнати само на макарони и сирење, па вака поголем. Да, бе, кетчап ставаш чиста ра. Јадеш по дома. Добро, за кратко ние ќе почнеме да го правиме нашиот специјалитет, да се преселиме во другиот дел од студиото. Јас сакам да го прашам господинот Јорго, нему кој му е омилен специјалитет со оглед на тоа што нели шетал низ светот, каде ги пробал најубавите тестенини, може би некаде во некоја земја? Па мене најомилен од италијанските, да кажам, специјалитети за макарони со бел сос. Не знам тоа сирење некој како се вика точно. И со бело месо натре. И после нормално да има тој сос што го зборуваме од домати. Така. Може, али поготово со белио сос што е од... Заборев како се вика тоа си. Бешамел, предпоставувам, да. Кој сос, така? Аце, веројатно на тој. А кажете ми уште едно прашање, еве вака кажавте дека сте биле во Америка, знаеме дека тие некако многу лошо се исхрануваат американците, нели? Затоа се и толку полнечки. Затоа што не знам они колку гастрономијата им е развиена, па сакаат да влезат во кујна да готват, кои имаат се готово, одат во фрижидер, одат во маркет, све име замрзнато, само го одмрзнуваат и го јадат. Па Америка е 320 милиони. Има во Америка, да, дебели луѓе, ама има и фантастични спортисти, луѓе кои што држат, поготово, пример, во државите Калифорнија, како што сум јас, Нјујорк, нема толку дебели. Са нас, знаете како е, ако пазите како и тука, значи, нема да ставите голема килажа. Значи, има се во Америка, не се сите американци дебели, но има доста дебели, бидејќи поготово кога ги видиш обис, што ги викаме тие огромни по 300-400 кило. Не знам и како стигнува до таму, жалосно тоа сепак. Па и речи си сите членови во семејството, така. Тоа. Но американците генерално брза храна јадат затоа што работат по цел ден, како и тука Макдоналдс, гледате најмоќната компанија во светот, влегува сегде. И ние почнавме некако така, меѓутоа повторно нешто. Аце знае што е брза храна, така Аце? Така е. И јас знам. Чипс, мипс и такви работи. Така, да. Ви фалеа македонските традиционални јадења, си ги подготвувавте во Америка? Да, јас се разбира, си ги подготвуваме. Ние македонците генерално, кој ќе одиме во Америка, се држиме повеќе на наша храна. Јас не обожавам многу хамбургери и такви работи, од причина што црвеното месо и самите знаеме не е толку корисно.
И обожавам да јадам квалитетна храна. Значи, ако одам во ресторан, гледам како да јадам спортисти, нешто. Морате да. Тоа да го правите, така да го живеете животот, нели? Сигурно. Како велим, оние навики од мали нозе, така што се стекнуваат почетоците ваши со каратето и понатаму, нели, животниот пат како ве водел, има големо значење и во одржување на здравјето и на добрата фигура. Да, не, јас сепак мислам, нема поубава кујна нашата македонска кујна, бидејќи нормално, ние сме на таа учени порастете, но и стварно е добро кој ќе јадеш, например, сарми, полнети пипреки и други. Е, има прекрасни рецепти. Така, да. Ке се вратиме повторно на филмовите кои што ги имате снимено во Америка. Имаме две кратки видеа, односно две кратки сцени, така, од два филма. Можеме првото да го погледнеме, па ќе го искоментираме, па ќе го видиме и второто. Are you looking for something? Take care of your husband. Barnes! Yes, Your Honor. This man killed most of my men out in the forest. Kill him, Barnes. Kill him. Right here, Your Honor. Here. Here, Barnes. Be a lot easier. We took him somewhere else. Here, Barnes. Here. Would you back up a mite? Back up a mite! Okay, okay. Self-defense, don't leave powder burns on the forehead. Dumb bastard. One, two, three. Ben! Сцена од филмот заедно со Мето Јовановски и секогаш кога раскажувате за ова со многу емоции, така, за заедничкото глумење и соработката и дружењето. Да. Добро се снајде во оваа акциона сцена, така? И Мето. Мето ме претепа. Ми е големо задоволство да бидам, да глумам со Мето Јовановски, стварно е. Можам словно да кажам, една од најдобрите глумци во светот. Штета што кога беше Мето пред 18 години, тогаш е снимен приказ. Тогаш, филмо. Пред 17-18 години. 17-18 години во Америка, бидејќи го снимавме тука во Македонија и во Лос Анджелос. Го замолив да остани и верував дека ако остани, ќе биде звезда на светот.
А штета што не сум јас толку добар глумец како Мето Јовановски, се разбира. Фантазија. И само се најдобро можам да кажам за него. Ова сцена при крај на филмот, Мето игра негативна улога во овој филм, јас играм позитивна улога. Така да сцената гледате како беше. И мислам, тоа е само едно ќе кажам, дека ме подсети малце на носталгички гледам на на овој филм и на работата со нашиот легендарен Мето Јовановски. Така, и самото снимање на филмот, овие акциони сцени некогаш бараат и по неколку пати во текот на снимањето да бидат повторени, така или? На некојаш и повеќе од неколку пати, некојаш може и да си удрен, да си повреден, да се да се случи. На овај приказ, на овај филм, кога го снимав филмот, јас уште првата сцена која снимавме во Македонија во Народниот театар, имавме една борба, така да партнерот што беше статистата со него, тој ми падна на ногата и ми го повреди коленото. И имав среќа што еве успеав некако да завршам филмот. Тоа ми се случи мене, се случува на многу други. Симон на Брус Ли го отепа на сцена кога снимаше филм пред 10 години. Така да може да се случи, се не овака, знаеш, што се гледа, може и до повреди да дојди во случај со мене, а да не зборувам трагедијата на Брус Ли. Брендан Ли се викаше. Така, да. Сакам да се надоврземе, кога веќе и за филмовите зборуваме, имате веќе подготвено сценарио. Така како една идеја, план што сакате да ја реализирате. За каков филм? И да, каде ја би се снимало? Сигурно. Јас имам повеќе сценарија, али ова е сценарио кој што може да се снима и сакам да се снима во Македонија. Се работи за 10-12 годишно дете кој што го откриваат е станува најголема звезда на светот, виртуоз во пијано, како Симон Трпчевски, Тоше Проевски, со таков глас. А во ова сценарија, значи, доаѓа еден скаут од Америка, го открива, а мојот добар драг пријател Ал Пачино, кој што зборував лично со него, му кажав за приказната, сака да игра менеджер на филмот, и се разбира, ако успееме да најдиме доволно финанси за ова, ако сме спремни, верувам дека тој ќе си го одржи зборот и ќе го играме на Џеро. Исто ќе се снима пола во Македонија, пола во Америка. Но што е многу важно, ова е модерна мелодрама. Значи, дете кој што излегува како сираче, го откриваат, го присвојуваат родители во Македонија, се случува мајката на детето да биде пеачка и да свири пијано, па таа го открива, приказнато оди во Америка, каде што станува најголема звезда на свет. И една трагедија, на љубовна приказна на крај. Мајка му се појава вистинската, сака да го земи, се детето богато популарно, што го ставило во дома уште како сирач. И ќе завршиш со среќен крај, барем јас ќе завршам, се разбира. Среќно да ми завршува. Ќе завршиш со среќен крај, значи приказната е и покрај тоа што имаш таков огромен успех, детето станува уште на 12, 13, 14 години голем богаташ, успешен, не е до успехот, е до приказната љубов. Значи, со кој да бидиш нема ништо поважно од љубовта. Така, да. Верувам и знам дека од сето она што досега го имате направено и постигнато, упорноста и реализирањето на целта, и ова, нели, ќе биде реализирано. Да, може би некогаш треба малку и време да помине, ама и да не се најдат доволно финансиски средства, предпоставувам дека ќе изнајдете начин како да го реализирате ова. Па, еве, јас гледам сега да соработувам со Министерството за култура, да финансира, се разбира, ние нешто ќе финансираме. И се надевам ќе го направим, бидејќи ќе направи огромна реклама за Македонија, детето. А ние можеме да крстиме приказната Александар, не подсета на Александар Големиот и така натаму, но независно што име ќе му дадеме. Ето приказна за македонче, затоа спомнав Симон Трпчевски, наши великани, Тоше Проевски. Така, да. Ал Пачино го споменавте. Со кои други глумци, верувам, во овој 30 годишен период, така и во кариерата и во филмската индустрија, сте се сретнале, сте глумеле, сте се дружеле на најразлични настани места каде што сте биле? Па имам сигурно многу повеќе сретнато глумци, па би спомнал за акционите, јас сум повеќе по акционите. А, требаше да работам филм со Стивен Сигал, но тоа не се случи. Малце треба човек стреќа да има, Вен Дем исто. И други глумци... Жан-Клод Ван Дам, Жан-Клод Ван Дам, да. Кога сите го познаваме по акционите филмови, да. Да. Тие се така попознати со други глумци, сигурно се знам, како Кети Бейтс, Ричард Дрефјус,
Те се сепак големи глумци со и други познати. Така. Без разлика дали се многу познати или помалку познати, какви се приватно во приватниот живот, она што ги гледаме нели на филмовите веројатно е едно, едните се позитивни, другите се негативни ликови, меѓутоа приватно од она што вие сте комуницирале и сте контактирале со нив. Па можам да ви кажам, повеќето глумци се прекрасни. Затоа што тие луѓе се, па и тука и во Македонија воопшто, значи глумците, пејачите, тоа се либерали, демократи, сакаат да дадат нешто, обидејќи кој ќе излезеш на сцена, ти сакаш да направиш забава за гледача. Така да се прекрасни луѓе, поготово лично многу добро го знам Ал Пачино, и јас уште кога стретнав, тоа е, знаете и самија колкава голема звезда. Човек кој е обичен, кога да те види, ќе те гушни, ќе се седни, седнише. И ништо, ако не го знаеш, не знаеш дека е глумец. Значи, нема, тој има душа чисто за него, бидејќи повеќе сум се наврати дружел и сум седал со него. Така, и убаво е кога со вакви убави спорови, нели за некого ќе се кажува. Си, господине Јорго, ќе се префрлиме во кујната да видиме Аце што е тоа што ќе ни го подготви, заеднички ќе следиме, нели па потоа и ќе го дегустираме. А, тоа е убаво. Да, еве сме ние тука. Мислам дека е време да започнеме. Одиме со краток джингл и почнуваме. Толку многу зборевме за овој специјалитет и јас мислам дека вистинско време е да го направиме. Готвиме шпагети, така? Точно добро. Така. Е, може затоа што јас често правам макарони, е сега за разлика правиме шпагети. И тоа не било какви шпагети туку. Најдобрите, така це? Дивела. Дивела. Си готвиш вака со дома со дивела? Нормално, да. Јас многу ги сакам затоа што никош не ми се залепиле, знаеш. Мислам дека си има некоја техника секогаш, нели, за да не ти се залепат шпагетите или макароните, ама дивелата никош не сум имала проблем со нив. Да, има техника како се направени, затоа се разликуваат. Аха, затоа се највкусни и најдобри и затоа денеска ќе готвиме со дивела. Правиме шпагети како што кажавме во сос од домати. Да, сето тоа ќе го направи Аце. Тука ни е сосот од домати. Добро, е, лака, да ви чек. Паста и помадоро. А, еве го. Да. Земеме малце маслиново масло, од другата страна имаме. Спремни сме, се, така? Да. Навооружени до заби како што ќе велат старите. Да. Еве вака. Ако ти треба нешто од тука, кажува се да ти донесам од другата страна. Да, водата е зовриена, ќе ги ставиме шпагетите сега. И ни треба 8 минути да... 8 минути? Зошто 8 минути? Да вријат. Па, толку е за да бидат доволно сварени. Значи, не треба да ги превариме. Е, дај тоа објасни ни како иде за тоа што ние често знаеме да направиме таква грешка и ќе станат после како тестени такви. Да. Значи, се си има своја техника. Значи, нема да ги чекаш да се сварат да бидат премногу меки. Добро. Ќе ги извадиш пред да се распаднат. Значи, нели? Треба да се... Точно така. Велюшката треба да се види. Да, сега ќе ви покажам. Значи, 5 минути нека поварат. После ќе ги подигнеме, ќе видите како се... Така. Да. Како се омекнати и со прсти ги проверуваме колку се сварени. Ти со прсти го правиш, а јас не можам со прсти. Не. Не во водата. Ќе ги извадиме, да, и ќе пробаме со ноктот. Ако е, ако е сварено, ќе се одвои, значи ќе се скрши. Така. Да. Кажувајте ја се како треба. Ето така. Ама јас мислам дека нема ни магајле затоа што како што кажав, нели, јас одивела дома кога си готвам, никогаш не сум имала ников проблем, нити ми се залепиле, баш ми се вкусни. Да. Тестенини кои што се подготвуваат за 5 до 10 минутки, а се става маслиново масло, така? Да, затоа не се лепат. Така, за да не се залепат, кажи, сол, такви работи треба нешто да стави? Да, ставивме сол во водата, значи водата има малку неколку грама сол, ставаме ваква шпагетите и една лазичка зејтин или маслиново масло. Да. Исто така маслиново масло од дивела кој што производи, кој што веќе неколку години се на македонскиот пазар, почитувани гледачи, можете да се ги најдете во сите наши маркети. Верувам дека и на вас ви се омилени, дека вие никогаш не сте имале никаков проблем со дивелата, како што и јас и Аце не сме имале. Затоа денеска ќе си го искористиме, не само тестенините. А еве и лазањ, Аце, кога ќе направиш лазањ? Еве ги гледам сега моментално на екранот. Следната недела.
Да? Да. Добро, значи памти што си кажал, следната недела правиме лазањи. А како што спомнав, ги имаме овде и доматниот сос, ова е италијански специјалитет, а це така? Така е, најубаво да се... А, ете, јас се извинувам што мрдна вака. Еве ги овие производи. Имаме и шпагети, за кои што зборевме, нели, дека имаме само макарони во најразлични бои. Еве ги и шпагетите. И убаво си ги декориравме, нели, вака да си ставиш во кујна на убаво место. Види како изгледа декорацијата убава со шпагети, со најразлични бои. Да, убава е декорацијата, ама во поскоро време да ги потрошите, затоа што се сушат. А, не, ке си ставиме капачени, е таман работа. Значи, не, прво треба да направиме лазањи, нели сега шпагетите, па лазањи, па наредно ќе направиме шпагети во такви на различни бои. И ќе ги направиш тие твоите со спанак и со сирење. Што ставаш таму, не знам. Ставам, да, и спанак и сирење и од се по нешто. Нели, најважно е да се искористиме имагинацијата за готвење. Да не биде само се со сирење како што се знаеме ние, нели? Точно е така. Добро, и тие се највкусни. Така? Ќе направиме и за гостинот. Нели? Како што ги сака во бел сос. Е, да, нареден пат господинот Јорго кога ќе ни дојде ќе му направиме шпагети во бел сос. Секогаш треба се препуштиме на имагинацијата за такви работи, затоа што нели има милиони начини како да ги подготвите вашите шпагети, макарони или општо тестенини, а она кое што е најважно дека многу брзо се припремуваат, нели? Не ни одзимаат многу време, влегуваш во кујна, ставаш водата врие, ги ставаш и тоа е тоа. Веќе се леле какви се убави. Веќе се омекнати. Да. Ќе почекаме уште малку да се сварат, да не биде тврди. И ги вадиме во цедилката, еве, цедилката тука спремна. Се сме опремени. Да. Кажува е каде тука да средам нешто. И следната фаза ни е сосот и да ги пропржиме. А, малку треба да се пропржат. Точно така, да, малку се пропржуваат во сосот, прво се става масло. Ќе го имаме понатака тоа. Ставаме маслиново масло, чешни лук. Ставаме од пастата и ги додаваме шпагетите. И малце треба да провејат минутка две и спремни се за сервирање. Леле, нашите гледачи гаранти тие денеска ќе посакаат да се подготват такви убави шпагети и макарони. Се надевам. Да, нормално затоа се ти тука да го отвориш и апетитот. Јас вака се секогаш кога ќе се дружам со тебе, секогаш сум гладна. Не знам зошто е тоа така. Не знам. Не знам ни јас. Добро, уште колку минутки ни остана, само кажи ми од ова. Ова морам внимателно да го пратам за да. Да, не мора да го пратиш толку внимателно. Ако имаш некој подсетник или часовник, ќе гледаш на него. Да. Што малку. Добро. Треба да извадиме една многу убава чинија имаме овде за да ги декорирам. За да кажете ми каде е само? Ајде само биде во првото. Или тука се некаде. Да, јас во меѓувреме ќе си позборувам уште малку за дивела производите кои што се феноменални. Овој сос денеска ќе го искористиме специјално за нашите шпагети, но вие можете да си го искористите нели нормално за било какви тестенини кои што ќе си ги подготвувате дома. Верувам дека одлично ќе ви се вклопат не само во макарони шпагети, туку и во лазањи. И баш кога зборуваме за лазањи, морам да го напоменам дека Аца едва чекам да дојде следната недела каде што ќе подготвиме вкусни лазањи исто така од дивела. Аца, ги имаш сите други потребни материјали, така? Да. Да, верувам дека да, да видиме што има само друго тука. Аха, што е разликата помеѓу овие две, Аце, кажи ми? Ајде погледни. Еве, да. Затоа што се е различно. Значи, ова ни е томателот домати. Добро, да. А ова е како нашата салца што ја правиме. Аха, значи, само смелени. Лутко? Не, само се смелени, рустикана. Значи, и со љушпа, со семки, со... Разбирате? Ето. Ајде, видиме таа конзервата тука што има. Тоа се цели, пелати. А, так. Ама ти имаш решение за тоа, одма знаеш каде да ги вметнеш, така? Да. Јас не се ни сомневам во тебе, Аце. Ова се, да. Ова се вкусните... Помодори, да. Пелати. Италијански домати, наречени пелати, така е врстата, нели пелати. И тие се најчесто излюпени и конзервирани. Вкусот на овие производи некако ни отвара некоја имагинација дека сме во друга земја, посебно во Италија, нели, затоа што тие специјалитети се секогаш поврзани со Италија. Само уште италијанска музика во позадина. Ете, гледаш како не се спремавме? Сега ќе пуштам јас од телефонот некоја италијанска песна. Може, да. Некоја канцона, како викаат они? Може, да. Да, одлично, одлично. Ете, ги гледате производите, ние си го правиме нашиот специјалитет. До каде сме? Готови сме. Чинија најдовме, добро. Е, равно е за чинијата. Е, добро, да си прашам. Веќе аз големија, нели, својата форма. Еш.
Штом почнува да се двојат, кога ќе ги штипнеш вака со, со прстите, тоа веќе значи дека се сварени. Ова ќе го намалиме и одиме со, со цедење. Добро. Треба да помогнам таму нешто? Имаме одличен специјалитет да обедувам. Знам дека ви го отворихме апетитот. Треба да помогнам? Не, не, не. Стои. Добро, ова го исклучивме. Ете, така да го видите, аце што пре, само моментално не можете да го видите затоа што не е свртен со гръб. А, еве го, добро. Добро, тука сме. Тука сме ние и ќе се продолжиме уште неколку минутки да го подготвиме нашиот специјалитет, италијански, нели, подготвени, тоест најубавите шпагети од Дивела. Со сос од домати, другоаце што правиме? Само да побрзаме, ќе ни треба само во кратки црти, па на крај ќе ги изненадиме гледачите. Што е следно, само кажи? Следно е го спремаме сосот. Аха, да. Добро. Земаме друго тенџере. Нели? Го загреваме добро, ставаме маслиново масло, имаме добро. Лук тука, ќе го излупиме лукот. Така? Да. Ни треба само една чешња лук. И ќе ставиме и босилок за подобар вкус, нели? Се развива. И на крај ќе се декорираме. Да. И ќе им покажеме на нашите гледачи што сме направиле, но сето тоа на крај. Останете со нас. Додека се го подготвува сосот, за на крај да видиме што е тоа што нели ќе го понуди токму за сите нас. Лазањи, макарони, шпагети, канелони, сето она што од тестенините можете вкусно да го направите. Си го продолжуваме разговорот и повторно ќе побарам од режијата да ни го пуштат, да ни ја пуштат и втората сцена. Кратко само да видиме дел и исечок од филмот Руски кум. Така, господине Јорго, да, така? Руски, да, Руски кум. Добро, па ќе го искоментираме и сето тоа. Yes, for many years. Nikolai, too. I went to work for their father, your brother, after we graduated. After the shooting. The execution. Tell me, how did you escape? A woman helped me, of course. Of course. I see. So, you came to America and look up Uncle Andrei, hoping he will help you make your fortune in this rich whore of a land, huh? Not exactly. I came here to serve you, if you want me, and to renew my friendship with Gavril and Nikolai as soon as I can find them. Да, и ова краток исечок, кратка сцена, нели немаме толку време за да покажеме нешто и малку повеќе, меѓутоа и во онај прв дел, нели, ги видоа оние вештини во акционите филмови кои што, во кои што вие глумите. Со ова некако ја заокружуваме приказната во Америка, бидејќи пред неколку месеци пролетта се вративте повторно во Македонија. Која беше сега причината да дојдете овде? Имам две причини да дојдам овде, се разбира, сакам да работам на филмот што спомнавме. Со детето кој што е виртуоз за пијано и за пеење во Македонија, да сработувам со Министерството за култура, да успееме да го направиме тој филм, бидејќи е огромна реклама за Македонија. Значи, една модерна мелодрама да се прикажи Македонија денес во 21 век. Доста ни се, значи, филмови од турско и фашистичко време и така натаму. Треба Македонија да прикажиме она што е денес. Влеговте и во политиката. Сега многумина ќе се сетат на вас. Бевте независен кандидат за градоначалник на Битола за локалните избори, па затоа чекавме изборите да завршат за да можеме, нели, и да си го реализираме овој разговор. Да. Која беше идејата, потикот, идејата, потикот да влезете беше и во политиката? Па видете, јас доста често доаѓам во Македонија, имав шанси доста нами да живеам малце подолго време. Ја гледам цела ова наша ситуација, значи не во економски и во секоја сфера на животот, за жал, еден геноцид е направено. А младите си заминуваат, не дека сакат да заминат, се протерани од земјата затоа што економски пропаѓа. Немаме економија, влада е кај нас, за жал можам да кажам, сега политичкиот криминал. А тој таков криминал стимулира секаков тип на криминал, стопански, мито, корупција. Значи, ни еден ден
јас размислував доста време што можам да направам и затоа влегов во политика и отпочнав со формирање на нова политичка партија, партија која што ќе биде граѓанска политичка партија за сите граѓани на Македонија. И две работи ни се најважни да дигнеме економијата на европско ниво со висок стандард. Не може да се даваат по 10-12 илјади денари, никој не може да живе на тоа, да бидат преку 20, 25, 30, значи додиме на повисок и повисок стандард, се разбира еден ден после 10 години да имам и 800 и 900 евра минимална плата, а не како што сме денес. И исто да се бориме против политичкиот криминал. Значи, политичарите, некоја група на политичари, кои што само се богатат и за да можат да живеат свој раскошен, јас викам, расипнички живот, на сметка на сите нас што не осиромашуваат. Така, така. Но имате уште една многу добра и убава и интересна идеја, која верувам повторно велам секогаш, нели со надеж дека ќе се реализира и ќе се оствари, одржување на фестивал или надпревар за најдобрата песна на светот, ама да се одржува овде кај нас во Македонија. Тоа ви е идеја и во план, нели, да го реализирате во догледно време? Како би изгледало сето тоа? Да, јас работам повеќе подолго време, можам да кажам, на тој проект и сакам да се одржува во Охрид. Има можност и да се одржи дел и во Битола, но целина е Охрид затоа што е најпознатиот туристички град во Македонија и тука го имаме се разбира Струга и се друго пропратно. И цела Македонија. Значи, овој фестивал за најдобра песма на свет е фестивал кој што е сличен на Евровизија, но разликата е во тоа што ние преку мојата компанија Светот пее, значи World Sings, ние ги каниме најдобрите млади артисти од целиот свет, кои што имаат по наше верување најдобри песми и можат да бидат идни звезди на светот. Значи, квалитетот мора максимално пазиме да биде на светско ниво, така да се одржува 4-5 дена фестивало, секој лето, на почетокот во лето, во конкретниот случај во Охрид, во јуни ќе почнеме ние сезоната, ќе дојат илјадници луѓе од светот, но што е уште поважно, значи концепто не ни е само да собериме 200-300 илјади за тие 4-5 дена во Охрид, или ако се одржува и дел во Битола, поважно ни е милиони луѓе во светот да го гледат преку лайв стриминг, телевизиски преноси. Значи, да го продаваме овој глобален проект на светот, за да дознаат за Македонија. Ова е страшно добар проект за Македонија, за да се промовира туризмот и Македонија. И се разбира Македонија како дестинација за финансиери, компанији кои што би финансирале и би дошле. Сето тоа ќе биде добро и за нас, да донесеме и да направиме нешто светско и во Македонија. Ви благодарам за денешното гостување. Тука сте во Македонија, во Земјава, во Скопје, Битола, па ќе имаме и други прилики, нели, да позборуваме, па посебно и кога ќе дојде до реализација на овие проекти кои се ваша идеја и цел. Така. Благодарам што ме поканивте и задоволство е тоа. Така. Ајде сега заеднички ќе видиме што ни подготви АЦЕ на сите нас. Да, накратко пред да се одјавиме, овој специјалитет го подготвивме сега со АЦЕ. Како ви кажат италијаните, бон апетит? Бон апетито. Да, бон апетит. Нека им е пријатен и ручекот тие кој е рано, нели, но кој ќе се го направат нашите гледачи, нека им е пријатен ручекот и ние се одјавуваме од овде затоа што правиме кратка пауза со Метео, со утринските вести, па продолжуваме понатаму со отворената програма.